Собрани сме во кафе бар Излет. Излет покажува солидарност и поддршка на целиот процес, како и огромна поддршка за шарената револуција. Ние, како и секогаш, ќе бидеме еден за сите, сите за еден. Од утре продолжуваме понатака, утре ќе се блокира цело Скопје. Граѓаните може исто така да учествуваат во тоа, ќе бидат јавни раскрсниците каде тоа сѐ ќе се случува. Ќе објавиме тоа нормално покасно. Понатака продолжуваме да делуваме, деновиве ќе биде малце видоизменето начинот на нашето делување, но во секој случај продолжуваме да делуваме секој ден до исполнување на нашите барања. Нашите ултимативни барања веќе се познати двете, кои ги бараме да се остварат до 18-ти. Но сепак да не заборавиме, имаме и други барања кои што ќе мора да се исполнат во што може пократок рок. За колку средства отприлика треба да се соберат, за колку луѓе станува збор? Моментално се собираат средствата, прво да се плати казната голема која е према членовите на Левица, кои се во домашен притвор, кои бараме веднаш ослободување. Исто така собираме средства за можните натамошни казни кои следат. Знаете дека имаме уште нови седум кривични пријави. Така да се надеваме за што може, ние ќе организираме нормално и други ивенти во слична насока, собирање средства и за помош на шарената револуција.